Почитувани гледачи, добар ден. Ве поздравувам и во ова ново издание на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес ќе имаме убаво дружење и ќе доставиме корисни информации кога станува збор за проблемите со вашето здравје. Денешна тема на разговор во Ваш термин ќе биде тироидеата, значи проблемите со тироидеата и како таа може понатаму да влијае врз срцевите заболувања. Значи пореметената функција на штитната жлезда, какво влијание има пак врз работата на срцето и поттикнување на појавата на срцеви заболувања. Денешна одговорна докторка за оваа тема е доктор Јасмина Зафировска, која што е специјалист интернист и ни доаѓа од Еуро Италија Хоспитал. И се надевам дека еве сето на што ве интересира, ќе имате и можност во однос на оваа тема да се јавите, да искомуницирате со нас и да поставите некое прашање. Доктор Јасмина, добар ден и ти посакувам нели уште еднаш добре дојде во емисијата Ваш термин. Добар ден, поздрав за вашите гледачи и секако со задоволство секогаш ќе одговорам на вашата покана и по не знам кој пат повторно во вашето студио. Така. Колку што можев да се информирам, имате овој месец вие нешто околу прегледите со тироидеата малку повеќе ангажмани. Да. Така. Што беше целта? Поводот беше 25 мај, кој што е ден посветен на болестите на тироидната жлезда, односно нивна превенција, рано откривање и лекување. Така да ние по тој повод посветивме цел месец јуни да биде како еден промотивен период кога и цените на нашите прегледи што се однесуваат на тироидната жлезда, како и лабораториските анализи се бидат поевтини и се формирани некои пакети кои што се доста поволни за пациентите. И мислам дека целта сепак е да се вклучиме во таа кампања, каде што и ние се трудиме на време да учествуваме во откривањето и во лекувањето на болестите на тироидната жлезда, кои од ден на ден се поприсутни и почести како патологија која се среќава и кај општите лекари и кај нас специјалисти. Така, значи дали овие услуги ќе бидат достапни со пониски цени до крајот на месецов, само за информација на гледачите? Се разбира дека до крајот на месецот, меѓутоа мислам дека оваа кампања ќе продолжи уште подолго, веројатно во тек на летните месеци. Верувам дека е така, се уште немаме дефинирано, меѓутоа мислам дека ќе биде така. Добро, еве за сите оние кои што не следат, сакаат да ги направат овие испитувања во однос на работата на штитната жлезда или тироидеата, ќе може да се јават кај нас да го добијат бројот од Еуро Италија Хоспитал и секако да закажат прегледи. Ајде да започнеме први за оние проблеми кои што се јавуваат во однос на штитната жлезда. Значи знаеме дека се јавуваат два проблеми во однос на функцијата, значи зголемено лачење на тироксин и намалено лачење на тироксин. Што значи тоа? Јас ќе започнам пак со едни статистички податоци кои што секогаш радо ги читам по повод овие денови. Значи околу 12% од популацијата која што живее на земјината топка боледува од некоја болест на тироидната жлезда, од некој проблем. Се лекува и оди на редовни испитувања. Така да ова заболување е многу често. Тироидната жлезда, иако еден мал орган кој што е сместен на долната третина на вратот, предизвикува големи проблеми кај луѓето и многу ретко се помислува на неизе, меѓутоа со ваквите емисии кои што се поприсутни во нашите медиуми и со тоа што на интернет луѓето сега им се достапни тие информации за болестите на тироидната жлезда, често пати и самите ги препознаваат симптомите и доаѓаат само иницијативно во нашите ординации да прашаат можеби се работи за некој проблем со тироидната жлезда. Затоа што зголемената и намалената функција на тироидната жлезда е пропратена со ред на симптоми кои што се специфични, меѓутоа не само за болестите на тироидната жлезда, туку тоа се симптоми од страна на различни органи и различни органски системи во нашето тело. Така, ќе кажеме зашто е тоа така, меѓутоа имаме гледач, ајде да го слушнеме. Повелете, добро вечер, добар ден. Добар ден. Повелете. Села гледачка од Скопје, имам едно прашање за докторката Јасмина. Пред се поздрав и до неа. Значи, имам 52 години, никогаш не сум испитала и ме интересира која е процедурата, дали треба првен на матичен па да побарам упат до кај нив или директно кај нив. Добро. Не знам процедурата, патот. Имам позитивни критики, имам слушнато за италијанската болница дека било многу добро, врв.
Ај малку само погласно говорете за убаво да ве слушнеме или од режија малку погласно нека ја пуштат гледачката? Уште еднаш повторете го тоа на крај што го кажавте, имате позитивни? Многу позитивни критики за нивната болница. Тоа се наоѓа во Петровец, така? Да. Добро, а дали вие имате некој проблем со тироидеата или сакате да ја проверите? Јас сакам да проверам, душа никогаш не сум проверила и Добро. баш сакам да проверам, а не знам која е процедурата. Добро, Верувајте. Ајде Ева, останете да не следите. Доктор Јасмина ќе ви кажа дали доктор Јасмина треба сега за кај вас да земе упатот кај матичниот или може да се закаже само кај вас преглед и да ги изврши сите оние испитувања? Значи нема потреба за специјалистички Добро. упати. Пациентката може слободно да се јави на Така. нашите телефони да се закаже термин за преглед. Така. Како што кажав и претходно, многу пациенти само иницијативно доаѓаат ако препознаат некој симптом од страна на тироидната жлезда, оток на вратот или некои симптоми кои што се типични и специфични за болестите поврзани со ова мала За кои жлезда. што ќе кажеме малку подоцна. Да. Ме интересира само бидејќи некако кога станува збор за функцијата на тироидеата, секогаш се случуваат низа симптоми, како што кажавте, можеби и што се специфични за другите органи во телото. Зошто е толку важна правилната функција, само да објасниме, на тироидеата? Значи, претпоставам дека кога не е добра работата на тироидеата, сите некако процеси во организмот се пореметуваат. Зошто е тоа така? Точно, тироидната жлезда со хормоните што ги лачи во крвта учествува во регулација на голем број процеси во нашиот организам. Пред се ги регулира метаболните процеси, како што е метаболизмот на белковините, јаглените хидрати, маснотиите, ја регулира базалната температура и базалниот метаболизам во нашиот организам. Учествува исто така во созревањето на јајната клетка кај жените, учествува во созревањето на плодот во матката, значи учествува во голем број на други невролошки процеси, функцијата на гастроинтестиналниот систем, така да овие тироидни хормони ја зголемуваат или ја намалуваат го намалуваат ефектот на адреналинот. Значи делуваат на дејството на самите нервни завршетоци, со тоа што кога се во вишок, тогаш и преосетливо се јавува еднакон адреналинот, така да луѓето се раздразливи, нервозни, без причина викаат, плачат, додека пак кога е во недостаток овој хормон, имаме обратно, луѓето се неосетливи кон адреналинот и често пати се инактивни, не се заинтересирани за околината, поспани, се јава сомнолентност. Значи, од друга страна делува исто така и на срцето, на функцијата на срцето, односно ја забрзува или ја намалува индиректно преку дејството на адреналинот, брзината со која што отчукува нашето срце, така да го зголемува или го намалува пулсот. Тоа значи ако имаме покачен тироксин ќе ја забрза работата на срцето, ако имаме намален ќе ја забави. Така некако ќе му дојде. Кога имаме хиперфункција на тироидната жлезда, кога вишокот на тироидни хормони е присутен во крвта, тогаш имаме и забрзана работа на срцето, пропратена често пати со аритмија, која што може најчесто од предкоморно потекло, со чести екстрасистоли и други пореметувања во срцевиот ритам. Затоа луѓето обично се обраќаат кај кардиолог да ги испита, да видат што е проблемот. Почнуваат со терапија за срце, значи бидејќи и вишокот на тироидни хормони индиректно го покачува и систолниот, односно големиот притисок, така да почнуваат со терапија за притисок, за ритамот на срцето, додека не се открие дека некогаш и потешко се открива дека причината е самата тироидна жлезда. Доктор Јасмина, дали само со еден ехо преглед на една тироидна жлезда можеме да се посомневаме дека функцијата не е како што треба или мора да се испита и преку крвта да се испитаат оние хормони кои што нели се важни? Функцијата на тироидната жлезда не зависи од незината морфолошка структура. Значи често пати на вратот наоѓаме голема жлезда како струма или гуша, а таа си функционира нормално. Така да за да знаеме каква е функцијата на жлездата, потребно ни е да ги испитаме хормоните. Значи сепак мора да се испитаат, мора да се направи таа анализа. Иако кога ќе започнеме со тој преглед ехографски, да видиме на ехо како изгледа незината големина, дали има некои промени морфолошки во самата структура,
тогаш можеме да, ако е се во ред, тогаш нема потреба да се испитуваат хормоните. Кога се работи за една нормална жлезда и на палпација и на ехо, тогаш не потребно е на вистина да се испитаат хормоните, иако сега спрема новите препораки, кај сите жени над 55 години се препорачува еднаш годишно да се испитаат хормоните во крвта. За секој случај да се... Не практикуваат многу ехо на тироидна жлезда, пред се повеќе им значи функцијата на жлездата. Иако ја мислам дека треба една паралела да има меѓу двете тие работи, посебно кога наоѓаме некои промени на тироидната жлезда, потребно е да се испитаат секако хормоните и антителата, да се направи еден комплетен тироиден панел, кој што ни е потребен за понатамошна диагностика и секако терапија. Меѓутоа, колку што јас имам сознание, значи нема врска возраста за да некој има проблем со тироидејата. Кои се причините, бидејќи знаеме дека се јавува и кај помлади лица после 20-та година веќе, кои што например имаат или покачен или намален тироксин, па мора да пијат терапија. Кои се причините за пореметување на работата на оваа штитна жлезда? Причини може да има многу. Најчесто се автоимуниот систем, пореметување на автоимуниот систем, една од најчестите причини за зголемена, исто така и за намалена функција на жлездата. Хашимото тироидитот е како една автоимуна болест која што е најчеста причина за хипотиреоза, односно за смалена функција на жлездата, и базедовата гравес базедов исто така е една автоимуна болест која што во 70% е причина за зголемена функција на жлездата. Покрај овие причини може да има и други причини. Една е наследниот, фамилиарниот фактор. Кога имаме во семејството, во блиското семејство, зголемена или намалена функција или пореметување на функцијата на тироидната жлезда, тогаш се препорачува да се направат анализи на тироидната жлезда, без оглед дали се работи за надворешна здрава индивидуа. Исто така може и радиација, односно озрачување од некоја причина, да придонесе до смалена функција на жлездата, секако оперативно отстранување на тироидна жлезда, целосно или дел од нејзе, потоа се јавуваат и агенезија вродена, недостаток на тироидната жлезда, исто така и тоа може да биде една од причините. И секако зголемувањата, односно промените во големината на тироидната жлезда, кога тироидната жлезда се зголемува, па со тоа се зголемува и нејзината функција, и појавата на тироидните јазли, односно нодули во самата тироидна жлезда, кои што може да бидат како еден да се појават или повеќе, така да тоа се вика гушавост или струма. Струмата може да биде мултинодуларна и може да има и пореметување на функцијата, но не секогаш. Од кога веќе ќе се воспостави дека се работи за некои од овие состојби, без разлика дали станува збор за хипо или хипертироидизам, што потоа? Дали тие пациенти треба доживотно да пијат терапија или пак можеби после извесен период, ако се види дека можеби во некој нормален, како да кажам, во нормална функција жлездата, пак се прекинува со терапија? Намалената функција на тироидната жлезда, која е причина Хашимото тироидитот, е доживотна. Значи, доживотно луѓето се врзани со земање на тироксин, по пат на таблетка, еутирокс е во нашата земја, левотироксин е генеричкото име. Меѓутоа има и смалена функција на тироидната жлезда, која што може да биде преодна. Тоа обично се јавува после пороѓај, може да се појави разрушување на дел на тироидната жлезда и смалена функција, меѓутоа во голем број од случаите таа се опоравува и се враќа нејзината функција во нормала. Инаку за хипертиреозата, зголемената функција на тироидната жлезда, кога е предизвикана од гравес базедов, автоимуна причина, тогаш со лекови, со терапија може да се постигне нормализирање на функцијата на жлездата, односно да влезе во ремисија. Некогаш тие ремисии траат долго, неколку години, некогаш траат кратко, зависи од самиот пациент, од начинот на живот, и обично кога ќе се повтори, значи повторно се враќа болеста и пак се продолжува со терапија. Може да се примени тука и третман со радиоактивен јод,
кога се уништува тироидната жлезда и се постигнува вештачки намалена функција, јатрогена хипотиреоза, кога мораме да даваме пак еутирокс да ја вратиме во нормална функцијата на жлездата. Кога веќе нели ќе се случи ова, кога се прима терапија, треба ли да се прават контроли кога е човек кога еден пациент под како да кажам, под третман и под лекарства, или пак после колку време, практично после 6 месеци, после една година, Така. како се оди со следењето и контролите? Кога имаме пореметена функција на жлездата и кога имаме терапија која што сме ја дале, обично во почетокот се потребни почести контроли, од прилика на 2 до 3 месеци, зависи од самиот пациент. Кај хипертиреозите се многу потешки за третман, затоа што тука имаме засегнување на срцето, потребна е терапија за смирување на срцевата функција, така да мора почести контроли да се прават во почетокот. Кога ќе се етаблира една доза која што пациентот добро ја поднесува и кога нема промени кај него, тогаш може и на 6 месеци тие контроли да бидат за тироидната функција. Со тоа што сепак треба да се прават и ехографски контроли. Значи на ехо сепак жлездата треба да се следи, затоа што ако се работи за гушавост со многу јазли во жлездата, може со тек на времето во тие јазли да се јават промени во вид на карциноми кои што не се толку ретки. Значи не се тироидните карциноми се најчести од карциномите на жлездите со внатрешно лачење. Обично ги диагностицираме на ехо, со карактеристиките кои што се типични за изгледот на еден карцином. Убаво е, значи, затоа препорачувам и кај Хашимото изменета тироидна жлезда, може да се во самата структура да се јават промени во смисла на карцином, некој вид на карцином, кој што некои од тие видови се побенигни, некои се помалигни, кои што брзо даваат метастази и затоа е добро да се следат барем 2 пати годишно и на ехо. Во секој случај, да, во однос на тие проблеми треба да се следат и преку ехо прегледи за да не се испушти некој ваков проблем. Споменавме и така ни оди и темата тироидеа и срцеви заболувања. Тоа значи дека ако не се третира, ако не се открие, ќе почне да влијае штетно на срцето или веќе со самата пореметена работа влијанието е штетно на срцето? Потенциравте за тироидизам. Смалената и зголемената функција на тироидните хормони делува индиректно и на дејството на адреналинот, исто така и врз срцевиот мускул. Значи кога е кога имаме зголемено количество на хормони во крвта, тогаш и дејството на адреналинот е многу поголемо. Се јавува едно забрзување на срцевата работа, често пати се јавуваат аритми, промени на ритамот на срцето, посебно кај постари луѓе. Кај луѓе кои што имаат претходно проблеми други со срцето е потешко да се третираат затоа што често пати тие промени во срцевиот ритам одат во многу брза фреквенција, односно се јава до 190-200 отчукувања во минута, кога нема можност да срцевиот мускул да се снабде доволно со крв. И сме имале случаи кај хипертиреоза кога имаме знаци на срцев инфаркт, значи со покачување на срцевите маркери. Од друга страна пак смалената функција на тироидната жлезда, ако не се открие на време, поради тоа што имаме задршка на течности, се накачува притисокот, посебно се качува малиот притисок, организмот е оптоварен, се јавуваат отоци по целото тело, луѓето обично доаѓаат комплетно отечени, викаат не знам што ми, обично помислуваат на бубрези, ретко кој помислува на тироидна жлезда, но ако ги споиме сите коцки, да кажам, сите симптоми, сомнолентност, поспаност, незаинтересираност, слаба меморија, значи тешко памтат некои работи, така да можеме да помислиме на тироидната жлезда. Кога пак ни е потребна една комбинирана терапија, диуретска терапија која што ќе го смали срцевиот крвниот притисок,
со цел да ја нормализираме, значи и функцијата на срцето и секако со тек на време ќе се исфрлат тие течности вишок што се задржани, кога ќе се нормализира функцијата на жлездата, се нормализираат и другите функции на органите и секако функцијата на срцето. Така. Доктор Јасмина, бидејќи секогаш кога говориме за сите проблеми со здравјето, потенцираме овој проблем е, како да кажам, почесто се јавува кај машкиот пол, кај женскиот пол. Како е во однос на проблемите со тироидната? Останува тироидната жлезда да биде пак женска болест. Така, зошто? Иако кај мажите исто така во последно време е доста застапена. Тоа е веројатно од некои генетски предиспозиции, не би знала на вистина, меѓутоа е за 3 пати почеста болестите на тироидната жлезда кај жените отколку кај мажите. Меѓутоа пак карциномот на тироидната жлезда е за 2 до 3 пати почест кај мажите отколку кај жените. Така да, ето имаме некој баланс. Значи, пореметената работа е почеста кај жените, а пак овие по-тешките проблеми, како да кажам. Да, карциномите се на тироидијата се кај мажите. Колку има поврзаност тоа со, кога веќе говориме за жената, со влегувањето во менопауза? Дали мора практично секоја жена, кога веќе ќе влезе во менопауза, да има некој проблем со тироидијата или пак не мора да значи? Па не би ја поврзала со менопаузата, затоа што тука се вклучени во менопаузата други хормони. Хормоните на тироидната жлезда делуваат на созревањето на јајната клетка, меѓутоа циклусот не делува на функцијата на тироидните хормони. Така да нема некоја голема поврзаност на менопаузата со тироидната жлезда, иако тие проблеми што се јавуваат во менопауза, како задршка на течност, покачување на килажа, незаинтересираност, некако се поклопуваат со симптомите на тироидијата, со намалената функција на тироидната жлезда. И често пати жените доаѓаат да се провери тироидната жлезда. Кога ќе видиме дека со тироидната жлезда е се во ред, тогаш продолжуваат. Симптомите се припишуваат на состојбата. Секако, да, на менопаузата. Еве кажавте дека веќе во месец јуни започна нели ова акција за некако намалени нели пакети за проверка на работата на тироидната жлезда, па од она досега еве што можевте практично во вашата нели болница да го како да кажам да го ставите на една анализа, како е состојбата кај нашата популација? Дали се повеќе повозрасни подложни на проблемите со тироидија или имаше од сите генерации? Така. Јас со тироидна жлезда работам подолго време, така да имав до сега некои пациенти, бројка на пациенти значајна, која што можам да извлечам некои статистички податоци за нашево поднебје, да кажам. Така да можам да кажам дека не е возраста граница за болестите на тироидната жлезда. Се јавува и кај многу помладата популација, посебно кај млади жени после пороѓај, често пати ја среќаваме. Исто така и кај помали деца. Може би причината е начинот на живот, стресот што го имаме во секојдневието, да предизвика пореметување на автоимуниот систем и да се јават вакви болести. Од друга страна пак ги немаме веќе оние проблеми како што биле порано, гушавост, големена струма на вратот, која што сме ја гледале кај нашите баби. Сега веќе е многу реткост и во тие ендемски подрачја во Македонија, како што е делот Гостивар, Дибар и во Источна Македонија, Штип, Проби, Штип, Кочани, значи тие се некои ендемски подрачја, кои што порано беше гушавоста многу честа. Сега можам да кажам дека и во овие подрачја искоренета, иако Хашимотото веќе зема голем замав и кај младите, претежно кај младите, постарите луѓе пак би кажала дека се подложни повеќе на тие морфолошки промени, како аденоми, како јазли промени во тироидната жлезда, цисти и така некои слични работи кои што ги следиме, ги третираме, а кога е потребно препорачуваме и оперативен третман. Така, меѓутоа кога веќе говорите за аденомите, за цистите или јазлите, дали тие мора да бидат поврзани со пореметената работа или може да се јават и нели кога е функцијата на штитната жлезда нормална? Повторно ќе кажам, значи функцијата на тироидната жлезда не зависи од морфологијата на тироидејата.
Иако кога се зголемува Ова го кажувам заради тоа што можеби некој нели да не чувствува никакви симптоми, а да има нели такви морфолошки промени. Да, да, обично тие промени ги среќаваме на скрининг, некое ехо испитување кое што не е поврзано со тироидеата. Обично кога гледаме каротидни артерии, така и тогаш се забележува. Тогаш можеме да видиме. Или пак самиот пациент осеќа некој проблем при голтањето, при дишењето, може да каже дека не можам. Обично на течност, кога голтаат вода, тогаш како да се засркнуваат. И тогаш нешто им дава сигнал дека можеби се работи или за грлото, или за тироидната жлезда. Иначе најчесто ги откриваме на случаен преглед тие промени, кои што се мали, да кажам до сантим до сантим и пол, се препорачува, не се препорачува ништо кога се помали од 15 мм. Така. Над 15 мм препорачуваме биопсија, без оглед дали се работи на ехо спрема изгледот за бенигна или малигна промена. За малигна секако ќе препорачаме, меѓутоа и ако се работи за бенигна, повторно ќе препорачаме на биопсија на тироидната жлезда. Така. Има различни ставови во однос на оперативниот третман на овие промени на тироидната жлезда. Некои по старите навикнати се на зголемена тироидна жлезда, си го имаат тој јазол, си го носат со години. Вика, не ми пречи, мене воопшто сум се навикнал или сум се навикнала со тоа да живеам, така да не го вадат. Иако спомнав претходно, во тие јазли со тек на годините може да се јават и малигни промени. Затоа се препорачува над кога тој јазол или аденом или некоја цистична промена и поголема од 2,5 сантима да се извади. Поранешните препораки има различни ставови. Она што го читаме во нашава земја, во овие evidence-based guidelines-ите што се на нашево подрачје, вика кога јазолот е над 4 сантима, тогаш да се оперира. Иако ја мислам дека е подобро кога е помало, да се извади за да не настанат додатни компликации. Така. Дали е доволно барем еднаш во годината да се направи ехо на тироидеа, за да бидеме сигурни дека се е во ред во однос на промената на морфологијата и да не ги чувствуваме оние симптоми кои што се однесуваат на работата на штитната жлезда? Кога веќе имаме дијагностицирано некоја промена на тироидната жлезда, тогаш е потребно да се следи. Зависно од изгледот и локализацијата, има типични локализации кои што ни се суспектни за малигнитет, например на пределот меѓу двата лобуса, лев и десен, се наоѓа еден ткивен мост што се вика истмус. Значи кога промената е локализирана таму, обично бараме на 3 месеци до 4, обично 3, да се доаѓа да се следи. Исто така кога промената има такви карактеристики да е солитарна, значи тврда и така некој да сега не навлегувам во медицински дијагнози, значи кога се работи за некоја таква промена, тогаш исто така препорачуваме почесто доаѓање на 2 до 3 месеци, зависно ако се сомневаме дека се работи за можеби некоја таква промена. А ако при прегледот не се констатира ништо, тогаш? Ако нема ништо, тогаш ако се работи за млад човек, обично не препорачуваме, само по потреба да се доаѓа. Ако се работи за повозрасни жени, тогаш препорачуваме еднаш годишно. Значи еднаш годишно е доволно, ако нема некој посебен проблем. Добро, доктор Јасмина, тука некаде сме при крајот. Би сакала вака уште еднаш до гледачите да информираме, значи сите оние кои што не следат и кои што сакат да проверат работата и функцијата на штитната жлезда во Евроиталија Хоспитал месецов, па еве како што кажа и доктор Јасмина, ќе го продолжат можеби и во идниот месец. Имате пакет услуги кои што се со намалени цени и нормално кога ќе појдете таму ќе си закажете и ќе можете сите оние потребни испитувања кога станува збор за проверување на хормоните преку крвта и кога станува за ехо прегледот, така доктор Јасмина, тоа е тој пакет кој што можете да го направите и да проверите функцијата на штитната жлезда, дали е како што треба. Доктор Јасмина, вака како за крај еден совет до нашите гледачи, кои се оние симптоми кои што треба да ги почувствуваат за веднаш да се јават на лекар, па да мора да проверат штитната жлезда? Покрај
оние сигнали кои што ги дава самата тироидна жлезда кога е наголемена, отежното голтање, отежното дишење, рчење во тек на ноќта, значи тие сите сигнали се некои сигнали, односно кои што може да ни сугерираат дека се работи за проблем со тироидната жлезда. Исто така, значи, другите симптоми од другите органи, ги кажав и во предходно. Така, да ги повториме како за крај. Да биде чувството на замор, недостаток на енергија, поспаност, незаинтересираност, намалена меморија, преголема осетливост кон ладно, такви некои, дури и стерилитетот. Исто така, кај млади луѓе може да не натера да помислиме за намалена функција на тироидната жлезда. Така. И од друга страна... И кога станува за намалена, тогаш значи се дебелееме, а кога станува за лачење на тироксинот, тогаш пак се слабеат. Така. Ако значи, нагло почне некој да се дебели или да слабе. Слабење од непозната природа, так. Значи они јадат многу, меѓутоа слабеат, нервоза, несоница, препотување ноќно. Срцебиење. Да, преосетливост кон топло, они не толерираат топлина. Срцебиење, секако аритмија, кај млади луѓе кои што имаат здраво срце, секогаш препорачуваме проверка на тироидните хормони и секако и додатни испитувања кои што се однесуваат на кардиоваскуларниот систем. Доктор Јасмина, ти благодарам за денес. Се надевам и сите оние кои што не следат, сакаат да посетат Евроиталија Хоспитал и доктор Јасмина ќе можат нели да, ако не го знаат бројот, можат веќе од утре да се јават во нашата телевизија, ќе го добијат бројот од Евроиталија Хоспитал и ќе можат да се јават и да закажат преглед. Ти благодарам уште еднаш за денес, па се надевам еве во некое следно издание повторно ќе бидете дел од ваш тим. Ви благодарам на поканата. А секако, тука и ќе ве поздравам и за денес, ќе ви посакам убав и пријатен остаток од денот и ви посакувам и понатаму да се грижите за вашето здравје, бидејќи нели здравјето нема цена. Ви посакувам убав и пријатен ден.